Цените се одмрзна, а дел од основните прехранбени производи веќе благо поскапеа. Од денеска не важи одлуката за ограничување на трговските маржи, која се однесуваше на лебот, шеќерот, маслото, брашното, тестенините, оризот, млекото, како и млечните производи. Алфа направи обиколка во неколку поголеми супермаркети и забележа дека кај лебот, млекото и млечните производи има зголемување на цените. За десетина денари забележавме и поскап зеленчук, посебно кај доматите кои досега беа под 100 денари, а сега цената е покачена за 20 денари. Граѓаните се револтирани дека и предходно цените биле високи, но сега вела дека ќе бидат уште повисоки. Капак на се е што и струјата која од денеска ќе ја трошиме, ќе биде со нова повисока стапка на данок на додадена вредност. Досегашните 5% од сега се враќаат на 18%. Граѓаните стравуваат од нов ценовен шок. Ова е ненормално. Кога ќе влезете во маркет? Во маркет кога ќе влезеш, не можеш да излезеш едно кесича 1000 денара отишла. Кај се средства за хигиена, кај се лекови, еве. 8000 денара давам за лекови за мене. Јас сум 75 години. Ајде да не кажам луки вода е сете упрвобитна, у не знам која. Цените се високи. Како сакаат да ги вратат? Да ги вратат, да ги остават, во секој случај не е во ред. Капување. Ужас, ужас. Скапо е? Скапо е све. Се е скапо. Претирано. Стигаат парите или? Тешко. Дека е скапо, скапо е. Цената на струјата, односно поскапот од ДДВ, ќе важи во наредните 6 месеци. Од владата тврда дека ценовни шокови не очекуваат. Но ако имало потреба, веднаш ќе се интервенирало. Министерот за финансии Фатмир Бесими, кој денеска ги собра медиумите за да се пофали од резултатите од проектот Мој ДДВ, порача дека данокот на додадена вредност за струјата се враќало онаму каде што му било местото. ДДВ-то денеска се враќа на 18%, онаму каде што му е местото. Регулаторот реши за 7,04% да ја намали вкупната цена на електричната енергија во првиот блок. Во вториот блок ќе биде поевтена за 4,09%, додека во третиот блок ќе има зголемување за 2,54%, а во четвртиот блок цената ќе биде повисока за 2,42%. Ние следиме состојбата и сметките нема да бидат драстично повисоки. Тоа ќе го видите следниот месец на сметките. Инако ограничувањето на трговските маржи за основните прехранбени производи важеше до 30 јуни. Во меѓувреме, додека кај нас високите цени на храната и енергенсите силно удираат по џебот на граѓаните, власта нема конкретна стратегија за колку толку да се ублажи ценовниот шок. Освен тоа дека ја следеле состојбата, други конкретни чекори барем за сега не планираат. Колку за подсетување, Македонија и натаму останува меѓу земите лидери по сиромаштија во Европа. За вас, млади, Господ нека ви помогне.